Месец март е исполнет со многу работа и нови премиери за ансамблот на Битолскиот народен театар, информираше уметничкиот директор Благој Мицевски. По повод Светскиот ден на театарот на 27 март, премиерно ќе биде изведена претставата Дупло дно на Горан Стефановски во режија на Ангел Чуилиевски, а пред тоа на 24 март ќе биде премиерата на претставата Пијани на Иван Перибаев во режија на Маријан Ѓоргиевски. На 27 март се слави Светскиот ден на театарот, кој што ние ќе го прославиме со премиерата Дупло дно од Горан Стефановски во режија на Ангелчо Илиевски. Меѓутоа, уште и пред тоа, на 24 март, претставата од Иван Верипаев под наслов Пијани ќе ја видиме на сцената на нашиот театар во режија на Маријан Ѓоргиевски. Сакам да кажам дека во таа претстава покрај актери од нашиот ансамбл ќе имаме и неколку, или поточно три актери кои што досега не сме ги виделе во нашиот театар и сме среќни дека има можност да се покажат. На 28 март Битолскиот народен театар ќе започне со подготовки на претставата Дон Жуан од Молиер во режија на Андреј Цветановски, која ќе се реализира со финансиски средства од Министерството за култура. Главната улога во претставата ќе ја толкува Дамјан Цветановски, кој за прв пат ќе игра во претстава во Битолскиот народен театар.